Најслаб пласман, но највисока плата. Може би звучи чудно, но е вистинито. Поранешниот селектор на македонската фудбалска репрезентација Сречко Катанец заработувал три пати повеќе од Славен Билич и Киро Блажевич. Според официјалните податоци, Катанец е на првото место со најголеми месечни примања на селекторската позиција во земите од бивша Југославија. На второто место со 1000 евра помалку е селекторот на Србија и поранешен тренер на Реал Мадрид и Барселона Радомир Антич. Трете со народникот на Катанец Матијаш Кек со 10.000 евра, црногорецот Зоран Филипович е четврти, а Киро Блажевич и Славен Билич месечно заработуваат по 5.000 евра. Но разлика нема само во платите. Освен Македонија и Црнагора, кои имаат минимални шанси за пласман на светското првенство во 2010-та, останатите бивши југословенски земји се со една нога во Јужна Африка. Во квалификациските групи Босна и Херцеговина и Хрватска се на второто место, а Србија е предводник во групата и тоа пред Франција. Иако Македонија досега го донесе незвучното име на селекторската фотеља, нашата селекција не се ни помрдна од четвртата позиција. Учинокот на словенецот е 9 победи, 11 порази и 7 нерешени средби. Катанец си замине од Македонија како најплатен селектор, но и со многу контроверзни изјави. Беше секогаш затворен за медиумите, а најмногу беше критикуван за неговото доаѓање во Македонија само за репрезентативните собири. Нормално дека во неговата работа, колку што имаше добри страни, имаше и недостатоци. Мислам, по моје мислење, дека еден од најголемите негови недостатоци е тоа непратењето на македонскиот фудбал. Македонија стави Катанец на селекторската фотеља во најнезгоден момент среде квалификации. Да се надеваме дека идниот стратег ќе биде поголем Сречко и ќе го подигне нивото на нашата репрезентација.